Македонските умови се барани и успешни во светските центри. Преку нив ние сме дел од светското знаење. Но тоа знаење треба да се врати и да се искористи за добро на нашата земја. Од тука не смееме да се дозволи постојан одлив на најуспешните студенти. Нивната иднина треба да биде во Република Македонија. За таа цел треба да обезбедиме респектабилни институции, компании и центри во кои младите луѓе ќе можат да ги искажат своите знаења и квалитети. Човечките ресурси се клучниот фактор за побогата и попросперитетна Република Македонија. Во нив мора постојано да се вложува.